Neka si ti ima me po nekoja darba je vistina. Nekoj znaje ubavo da gotvi, nekoj znaje da pravi šali, nekoj znaje da peje. A za to ako ukus ne talentirani i da si gi pokaže me naši te kvaliteti, za da go razubavi me i razveseli me denot na prisutnite, Marijan Šipinkovski i Jovan Bučkovski so pomošna upravata ki organizira zabavna večer za site na 17. juni 2012 pod ime Mikrofonot vo moji race. Vас, драги слушатели, ве покануваме да си го покажете својот талент и заедно да се забавуваме во оваа прилика. Со вашите идеи и предлози можете да се јавите кај Маријан Шипинковски на мобилен 0420-609-693 или кај Снежана Димишковска на 0414-634-738. Кандидатите што ќе се пријават, ако се во можност и ако треба, може да се договорат со Маријан и Јован и да направат неколку проби за нивната изведба да биде попрофесионална и позабавна. Бројот е ограничен, па ве молиме и во наредните неколку недели да се јавите ако сте заинтересирани и да можеме сите да започнеме со подготовките. Учесниците може да бидат соло, дует или група. За вечерта да биде поинтересна, изведбата ќе биде следена од страна на три члена жири комисија која ќе ги бодира кандидатите, при што ќе има три награди кои ќе бидат доделени од жирито и една награда од публиката. На вас останува да дојдете и видите изненадувања, секако дека ќе има, а програмата ќе биде водена од двајца водители кои ќе ги сретнете на денот на забавата, а секако дека ќе има и убава музика, богата вечера, лотарија и забава за сите. Значи кога? На 17. јуни 2012 година со почеток од 4 попладне до 11.30 вечерта, каде? Во Логан Вест Комјунити Центар на адреса број 2, Вајнглас Драйв, Хилкрист, со почит од управата.